Македонските и грчките бизнисмени преговараат за олеснување на транспортот. Се разгледува можноста за поедноставување на царинските процедури и за продолжување на работното време на Солунското пристаниште. Никола Крстиќ за деталите од овие бизнис средби. Економијата поважна од политиката. Границите се единствена пречка за македонските и грчките бизнисмени кои заедно со цариниците и инспекторите од двете земји бараа начини за олеснување на протокот на стока и патници. Заедничко царинење на едно место 24 часа во денот, воведување втора и трета смена на Солунското пристаниште и зајакнување на капацитетите на фитосанитарните и ветеринарните инспекции се дел од предлозите што се разгледуваа. Транспортно време на територија на Република Македонија е негде околу 4 часа најмногу, севкупно инфраструктура и транспорт, а од друга страна се случува да стоките патуваат многу повеќе. Од таа страна ваквата средба е од особен значај. Ќе се забрза целиот процес и мислиме дека ќе успееме во многу кратко време да ги отвориме портите, да кажеме, и да го убедиме пристаништите власти да почнат да работат и во трета смена. Грците начелно се расположени за зајакнување на соработката, но не и за зборување пред камерите. По состанокот ги избегнаа новинарите. На оваа средба се утврдуваа само предлозите. Допрва ќе се разгледува можноста за нивно применување во праксата. Ќе се формира и работна група која треба да ги имплементира овие иницијативи. Грција е нашиот втор најголем трговски партнер. Вкупната размена во првите 11 месеци изнесува 849 милиони долари, а овој граничен премин има најголем промет. Освен стотици тони стока, секој месец на Богородица минуваат во просек по 15.000 автомобили.